МВР попладнево го почнува тестирањето на камерите за проектот Безбеден град, кој ќе трае околу една недела. На една од делниците, каде практично почнува тестирањето во Скопје, е Сања Трајковска Ставров. Сања, што сѐ предвидува тестирањето и дали можеби се создава метеж? За сега, Тања, нема метеж, барем не поголем од оној вообичаен, што е вообичаен во овој период од денот. Во Скопје јас се наоѓам токму на влезот на главниот град, каде што треба допрва да почне тестирањето или проверките на камерите кои се дел од системот Safe City или Безбеден град. Што вклучува тестирањето? Верификација, проверка на сликата што ја дава камерата, впишувањето на податоците од табличките на возилата, како и дали соодветно се мери брзината, пошто од Бирото за метрологија треба да издадат и сертификати. Значи, сѐ уште не е официјално започнато тестирањето. Истото ќе се случува првата недела во Скопје, како што се посочи, на одредени локации, значи поединечни, во исто време нема да бидат блокирани повеќе раскрсници во Скопје. Меѓутоа, доколку се случи во моментот да бидете на местото каде што се вршат проверки, граѓаните треба да знаат дека од 15 минути до половина час нема да можат да мрднат од место, односно да се движат во било кој правец. Поради ова од МВР апелираа исто до граѓаните дека треба да бидат трпеливи со цел институциите и надлежните од Бирото за метрологија да си ја завршат својата работа. Да ги слушнеме деталите од портпаролот на МВР Гоце Андреевски. На сообраќајните камери се вршат проверки за да се утврди дека правилно работат и точно регистрираат сообраќајни прекршоци. Се вршат проверки дали камерата јасно снима, дали точно ги чита регистарските таблички и дали податоците што ги бележи се точни и сигурни. Предвидено е активностите да се спроведат во периодот од 20 до 31 јануари, во временскиот период од 8 до 20 часот. Првата недела е предвидено да се спроведат на локациите на подрачјето на градот Скопје. На секој поединечен пункт на кој е поставена камера, еднократно ќе се врши проверка која трае 15-тина до 30 минути. Проверките се вршат од страна на Бирото за метрологија. Така, како што споменав, сѐ уште формално не се започнати проверките од страна на Бирото за метрологија. Од МВР информираа дека токму ова е точката од која ќе се започне со проверка на камерите. Ќе споменам дека откако законот и формално и официјално ќе го помине собранискиот филтер, се очекува Safe City или Безбеден град да почне од наредниот месец, од 1 февруари. Доколку ви стигне казна и истата ја платите во рок од 8 дена, тогаш ќе треба да се плати само половина од износот, доколку не, ќе треба целиот износ на казната да се плати. Ова е само една информација до граѓаните. Тоа се сите детали. Сања, ти благодарам.